Старата скупска чаршија е најстарата чаршија на Балканот надвор од Истанбул. Најстарите извори сведочат за постоење на трговска населба уште во 12. век, период кога Македонија била под власт на Отоманската империја. Низ годините и вековите, трговската населба го менувала својот лик и се развивала, а во 16. и 17. век станува едно од најважните ориентални чаршии на Балканот. Кон средината на 17. век, според записите на познатиот патеписец Евлија Челебија, во неа постоеле дури 2150 дуќани. Чаршијата со сета своја убавина и можности овозможувала развој на многу занаети, а и на трговијата. Голем дел од занаетите кои заземале место во старата чаршија биле развиени и надалеку познати. Најдобар пример за тоа била изработката на кожа, волна, восок, тутун, срма, свилен конец, везени производи од чоја и уште многу други. Меѓутоа, кон крајот на 19. век, за занаетчиството започнува фаза на стагнација, поради навлегување на европскиот капитал и ефтините индустријски производи кои се нуделе на пазарот. Во овој период, започнале да изумираат многу од традиционалните занаети, поврзани со кондураџискиот занает, абаџискиот, наланџиите, терзиите, срмаџиите. Нивното место го завземале полека нови занаети кои биле во подем, како шапкарскиот, пегларскиот, кројачкиот, браварскиот, тапетарскиот и многу други. Иако преживеала неколку катастрофи, како што се пожарот од 1689 година или земјотресот од 1963 година, чаршијата обстојува до денес и представува вистински симбол на Скопје. Чаршијата е место каде што се испреплетува традиционалното и модерното, историјата и сегашноста, слика во која е исцртано мултикултурното наследство и битисување на градот. Национален симбол кој секојдневно привлекува голем број посетители од странски земји, но и од нашите градови. Старата скопска чаршија е повторно актуелна со донесување на законот за старата скопска чаршија на 13. октомври 2008 година, кога беше прогласена за културно наследство од особено значење. И од тогаш е под трајна заштита на државата. Старата чаршија со своите калдрмисани улички, многобројните стари, но и модерни дуќани излози, кафетерии и угостителски објекти, културно-историски белези и знаменитости, представува атрактивно место за прошетка, за пазарење, за запознавање со старите занаети, за вкусување на многобројните традиционални специалитети. Чаршијата непрестојно и секојдневно пулсира, денес со малку поинаков ритам и шарм отколку во минатото. Но во неа секојдневно ќе сретнете срдечни и насмеани лица, неуморни и вредни занаетчии, трговци и угостители, многубројни минувачи, кои го доживуваат духот на минатото преку нејзините специфични архитектурни обележја и уживаат во нејзиниот колорит и разноликост. Чаршијата од секогаш била, е и секогаш ќе остане култно место на нашиот главен град Скопје.